Драги дечиња, ценети родители и почитувани присутни. Денеска сите заедно на ова место делиме едно чувство, споделуваме едно чувство, а тоа е среќата. Кај вас, најмладите, предизвикана од очекувањата да го видите најпопуларниот дедо на цел свет, а кај мене чувството на среќа заради вашата весела детска насмевка. Вашата насмевка предизвикува насмевка и кај мене. Вашето чувство на радост предизвикува чувство на радост и кај мене. И вашето чувство на задоволство од убаво поминатиот ден буди чувство на исполнетост и кај мене. Чоколади и колачи и по некоја играчка, најверојатно она што сте го порачале од Дедо Мраз за оваа година. Доколку пак би постоела некоја друга моќ, јас би посакал најдобри и подеднакви можности за живот и просперитет, без никакви социјални, класни, етнички, расни и други бариери меѓу семејствата и децата од целиот свет. Во таа насока настојуваме да ги подобриме условите на сите семејства кои што живеат во Охрид, како раководство на локалната самоуправа, преку субвенционирање на дел од комуналните давачки према јавните претпријатија, преку организирање бесплатни курсеви по англиски и германски, преку стипендирање на талентираните ученици и студенти, преку еднократна финансиска поддршка на родилките кои што се породиле во охридските породилишта. И тоа е нешто од кое што ние не се откажуваме и ќе го правиме и во иднина, ќе го унапредуваме и ќе одделуваме се поголем и поголем број на средства, се повеќе и повеќе средства, за да таа грижа ја подобриме во иднина.